И денеска кажуваме да зубавите нешто и денеска се дружиме на вашата и наша милена фреквенција, а воедно и денеска ќе зборуваме за нешто што се нарекува зелена економија. Повеќе ќе ни каже токму за оваа тематика Игор Мишевски, човекот кој што е менаџер за оваа област, ни доаѓа од програмата ИМЕ, која што е спроведувана од страна на Швајцарската агенција за развој и соработка преку Свис контакт во Македонија. Игор, добар ден и добро дојде во Сити радио. Благодарам, Димитар, ви благодарам на поканата. Да зборуваме нешто за ова што се нарекува зелена економија. Што се подразбира под овој термин кај нас и во светот? Зелената економија генерално значи економија во која што се грижи за одржливиот развој или економија која поттикнува ниска емисија на јаглеродни гасови, ефикасност на ресурси и социјална вклученост. Сега има различни категоризации. Меѓутоа, генерално е земено дека зелената економија вклучува 9 до 10 подсектори, меѓу кои што може да ги издвоиме обновлива енергија, одржливо градежништво, органско земјоделие, третман на води, третман на отпад, одржлив транспорт и многу други што влегуваат во зелената економија. Така, зелена економија на прв поглед ми звучи како да е слободна економска зона каде што може да се разменуваат производи и добра, но ова е сепак поврзано за заштита на човековата природа и за искористување, вистинско искористување или ефикасно искористување на природните ресурси. Кои се вашите планови и прогнози за раст и развој на зелената економија? Значи, како што спомена, програмата ИМЕ, која што е спроведувана од страна на Швајцарската агенција за развој и соработка, преку Свис контакт и локалниот партнер Преда Плюс, ќе трае до 2019 година и во овој период ние се фокусираме на три сектори. Еден од нив е зелената економија. Во овие 4 години ние избравме два подсектори во кои што ќе го ставиме нашиот фокус. Едниот е органското земјоделие, а вториот е одржливото градежништво или кај нас познато и како енергетска ефикасност во градежништвото. Значи, во овој период преку соодветни интервенции, преку посебна методологија која што се нарекува инклузивни пазари, очекуваме да преку нашите интервенции да се отворат околу 240 работни места конкретно во овие подсектори. Така, рековте зелена економија всушност се залага и поддржува активности кои се грижат за одржливиот развој и раст на органското земјоделие. Колкав пораст на бројот на производители бележи Македонија на органска храна и колку се очекуваат во наредниве неколку години? Органското земјоделие во Македонија е првиот подсектор кој што детално беше анализиран претходната година и бе утврдени тесните грла и причините за бавниот раст. Во моментот има околу 340 фармери, значи органски оператори и ние преку интервенции на кои што работиме во овој сектор и со предвидениот развој на условите во кои работат производителите како што се субвенции и други поддршки, очекуваме бројот на фармери да се зголеми двојно и да се дојде до некоја бројка од 700 фармери кои што произведуваат органски производи. Така, спомнаме во зелена економија потпаѓа и енергетска ефикасност во градежништвото. Што подразбираме по ваква ефикасност и на кој начин вие ги извршувате овие на некој начин едукации за енергетска ефикасност? Им кажувате на мајсторите да користат таков и таков материјал за да има подобра изолација летоска, зимоска и да не се слуша толку преку ѕидовите? Значи енергетската ефикасност е се популарна во светот, меѓутоа и во Македонија. Можеме да кажеме дека во енергетска ефикасност во градежништво покрај изолацијата при самата градба, при доградба спаѓаат и вратите и прозорите, меѓутоа спаѓаат и материјали кои што служат за грејење, соларни панели за грејење на топла вода, потоа енергетски ефикасни методи на грејење и на ладење и домакински апарати кои што се со посебна класа А класа или А+.
Така, да се навратиме на она што се нарекува органска храна, односно она што вие го поддржувате како храна која што се произведува во нашава држава. Освен што го поддржувате производството на оваа храна, поддржувате и работење на многобројни манифестации кои што нели промовираат органска храна. Една од нив е органскиот базар во Скопје Сити Мол, кој што однеодавна почна да се случува секој четврток. Кој е бенефитот од оваа активност и зошто баш ја поддржувате оваа активност? Органскиот базар како иницијатива на Бјорк и Скопје Сити Мол генерално ќе донесе бенефит за зголемување на свесноста за органската храна кај генералната популација. Меѓутоа, од друга страна, наша цел е да се отвори пазар за органските производители, при што на тој начин ќе се креираат дополнителни приходи за нив, што индиректно ќе значи и нови работни места во овој сектор. Така, освен што давате поддршка на органскиот базар во Скопје Сити Мол, давате поддршка и на првата кооператива на купувачи на органска храна која што се нарекува наша добра земја. За што всушност станува збор? Значи, кооперативата е посебен субјект на функционирање, значи економски субјект како компанија. Кооперативата на купувачи на органска храна наша добра земја е кооператива на луѓе кои што купуваат органски производи со цел грижа за нивното здравје. Тие се организирани во кооператива со цел да имат подобар пристап до овие производи, меѓутоа интересен за овој модел е што членовите во кооперативата воедно се и собственици и имат право на глас. Значи, одлуките ги донесуваат по пат на гласање, при што еден човек е еден глас. Битно е да се напомене дека тие во моментот имат отворена продавница за органски производи, кај што ги продават собствените производи, кај што и доколку не сте член можете да набавите производи, меѓутоа доколку сте член добиете определени попусти, бенефиции. Да, и има опција за неделни кошнички, органски кошнички. Кои се други активности ги поддржувате оваа година, бидејќи рековте дека проектот ќе трае до 2019 година? Значи, покрај развојот на побарувачката, кој што е преку овие две интервенции, ние работиме со самите производители, а оваа година сме фокусирани на креирање на рурален инкубатор за поддршка на фармери кои што започнуваат со производство на оригано. Значи, идејата е да се помогне преку едукација на самите фармери да почнат со производство на оригано, кој што понатаму би било и органско, за кој што веќе има загарантиран пласман. Исто така сакам да потенцирам дека покрај зелената економија, нашата програма работи уште во два сектори, тоа се туризмот, кој што има одбрано 3 дестинации, како што се Охрид, Маврово и Крушево, како и креативните индустрии. Во моментот е стартувано со информатичките технологии, меѓутоа следнава година ќе се започне со продукт дизајн. Така. Игор, јас ти благодарам за овој интервју, посакувам уште многу успешни проекти, уште многу успешни насмеани луѓе кои што ќе бидат инволвирани во овие проекти, бидејќи рековте дека со еден сектор од вашиот проект вклучувате 240 работни места, нешто што е навистина интересна бројка и верувам дека ќе стимулира економски раст како во приватниот дел, односно семејствата, така и на целокупниот план на вработување во Република Македонија. До некое наредно гостување, само успеси се слуша. Ви благодарам на поканата. Јас само една кратка порака. Значи, до сите потенцијални потрошувачи да конзумираат органска храна, бидејќи таа е добра за нивното здравје, меѓутоа и за животната средина. Така. Тоа беше Игор Мишевски од име проектот на Свис Контакт, а ние продолжуваме со програмата на Сити Радио.